Ново намалување на водата во Штип за дополнителни 5%. Со новото намалување, граѓаните за метар кубен вода ќе плаќаат 31,96 денари, додека цената за правните лица ќе изнесува 49,94 денари за метар кубен. Од јануари минатата година, ова е второ намалување на цената на водата во Штип. За потсетување, во 2017 година цената на водата за домаќинствата изнесувала 35,50 денари, а за правни лица 53 денари. Новата цена на водата за домаќинствата од 1.1.2019 година изнесува 31,96 денари за метар кубен, а додека за правните лица ќе изнесува 49,94 денари за метар кубен. Колку за илустрација, со последното намалување, ако едно семејство досега плаќало 1000 денари за вода, сега ќе плаќа за 50 денари помалку на месечно, односно 600 денари на годишно ниво. Ако во оваа калкулација се пресмета и претходното намалување на водата, тогаш сметките на месечно ниво се пониски за 100, а на годишно ниво за 1200 денари. ЈП Исар минатата година произведе 2% помалку вода, што е уште еден показател дека имаме и намалување на губитоците на водата за пиење низ градскиот водовод. За само една година изградивме и реконструиравме 3 километри водоводни линии. Што за последното намалување на цената на водата мислат крајните корисници? Секој пат штом се намале некоја цена, било што да е, за вај народ е плус. Со нашите примања знае се дека ќе е полесно. У секој случај дека ќе биде овие години, овие времиња, кога прашањето е преживува обичен граѓанин, секако ќе биде добро и олесно. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ тврдат дека изјавите на локалната власт за 10% намалување на водата е само уште еден политички популизам и манипулација. Тоа се утврдува од сметките за вода кои се испорачуваат до домовите и компаниите. На нив се гледа вистинската слика. Сметките се неколкукратно зголемени затоа што е зголемена ставката за наплата на смет. Тоа значи дека и покрај намалувањето на цената за вода, сметката е повисока, а граѓаните плаќаат повеќе за смет и ѓубрарина. Со оваа манипулација на градоначалникот не се враќаат парите кај граѓаните, не доаѓа животот во Штип, туку од нереалните сметки кои ги доставува локалната самоуправа се празнат паричниците и се ослабнува економијата во нашиот град. Стои во писмената реакција на ВМРО-ДПМНЕ. На ВМРО-ДПМНЕ им порачуваме, кога испраќаат реакции со кои се манипулираат граѓаните, точно да ги проверат податоците кои ги изнесуваат во јавноста. На двете сметки јасно се гледа дека се работи за различна квадратура на објект. На првата сметка се работи за површина од 120 метри квадратни, додека на втората за површина од 350 метри квадратни. Од сметките се гледа во втората колона дека цените за смет и јавна чистота остануваат исти. Возвратија од СДСМ.